кај нас дури, жално е да се каже дека некогаш за вечера професионалните војници јадат еден месен нарезок кој што треба да го делат на двајца. Тоа е ситуација која што е долги години, тоа не е од сега, тоа е од многу одамна и не се решава тој проблем. Многу тие додатоци што следуваат, како млеко, додаток и сите други работи, дополни, и тоа е, фали, де фали млеко, де фали сок, де фали. Така да мислам дека тука треба да се обрне огромно внимание на новото раководство, бидејќи, нели, сега ако сме НАТО армија, треба да биде све како што е НАТО армија. Дали имате информации, апропо ова, за останатите наши соседи, каква е состојбата таму во однос на ова прашање? Србија, Хрватска, Јас Бугарија. Искрено не сум бил на ниедна вежба, на ниедна мисија, бидејќи, нели, претседател на синдикат е омразена категорија во армијата.